На програмата на ТЕРА го следите Актуел. Денеска интервју со Министерката за култура Бисера Костадиновска-Стојчевска. Добре дојдовте во Актуел на ТЕРА Телевизија. Благодарам за поканата. Подготвувајќи се за оваа емисија, темите кои сакам да ги разговараме, а со оглед на тоа што во последниот период се случува, некако се фативте за македонскиот јазик. Да. Од повеќе аспекти го има, нели новиот закон за употреба на македонскиот јазик и неговата нели употреба, меѓутоа и контрола на сето тоа. Од каде потребата во овој период ова да биде толку високо на вашата агенда? И како подпрашање, кога се носи таков закон, некој треба нели да го спроведува? А од друга страна пак, имаме доволно лектори? Законот за употребата на македонски јазик немаше претрпено никаква промена од 1998 година, што значи дека со оглед на сите обштествени случувања, со оглед на се она што ни се случува не само денес и во минатите години, имаше еден предходен обид во 2020 година, кога се изготви новиот текст, но тогаш заради големи реакции во однос на позицијата и функцијата на лекторатите надвор државата, тој закон беше повлечен на доработка. Кога јас стапив на функцијата министерка за култура, Советот за македонски јазик, кој што го е тело кое што го формира владата, седнавме на заеднички состанок и заклучивме дека навистина сега е зрело времето веќе да донесеме еден нов текст, односно нов предлог закон за употреба на македонскиот јазик и неговото кирилично писмо, бидејќи од една страна сме сведоци на се повеќе и поголемо недоволна неправилна употреба на македонскиот јазик не само во јавното говорење, туку во јавното пишување. Сме сведоци на документи кои се излегуваат од институциите кои што даваат на лоша слика за самата институција, доколку тие не се лекторија и доколку не се граматички исправни, доколку не се лекторски исправни. А од друга страна имавме последните години многу голем пат во однос на запишани студенти на студиските програми за македонски јазик и со на едно катастрофално решение од 2013 до 2017 година, кога Министерството за култура тогашно донело одлука полагањето за лекторски испит да се прави компјутерски. Бидејќи лекторскиот испит е составен дел од службите во Министерството за култура. Во 2017 година повторно се вративме назад на традиционалниот начин на полагање за лекторска лиценца, но за жал беше опаднат бројот на лица кои што беа заинтересирани за добивање лиценца за лектори по македонски јазик. Токму затоа сметавме дека со еден ваков закон ќе потегнеме една лавина на други реакции кои што би значеле движење во позитивна насока во однос на тоа да се зголеми бројот на лектори, бидејќи со законот пропишуваме задолжително секоја институција да има вработено по еден лектор. Тоа дури и медиумите. Тоа не е воопшто комплициран процес, меѓутоа сметаме дека треба не само медиумите и секоја институција државна и на локално ниво да има еден лектор вработен кој што ќе биде таму и ќе ги контролира документите, бидејќи колку и да е некогаш производот солиден, доколку она што се пласира во јавноста не е читливо или не е лекторски исправно, се губи смислата на се она што се промовира. Некои велеа дека ова мораше да се случи многу порано, бидејќи ние почнавме повеќе англиски да зборуваме и да користиме термини во дури и во јавни настапи, не зборувам само за социјалните мрежи каде што има се и се што. Чудно е малку каков однос ми имале во минатото кон македонскиот јазик. За мене како бидејќи доаѓам од сферата на образование, беше навистина недозволиво што на Институтот за македонски јазик 15 години немаше ниту едно вработување, не беше дозволено. Тоа значи дека на тој институт истражувањата кои што се правеле и дека сите оние проекти кои што ги работеле биле спаднати само на постоечкиот кадар кој што го имале, ние минатата година таму дозволивме 17 вработувања на млади истражувачи. И токму затоа оној проект кој што го промовиравме за дигитализација на картотеките на Институт за македонски јазик се одвиваше толку брзо и толку професионално, бидејќи имаше кадар. Со Институт за македонски јазик сега веќе размислуваме во нови насоки за правење изработка на толковен речник, за изработка на корпус на македонскиот јазик, кој што повторно ќе го најверојатно ќе бараме партнери како што беше за претходниот проект Фондот за иновации. Исто така, навистина за препастувачки е да се види колку малку се посветувало време на студентите кои што сакаат да го студираат македонскиот јазик. На катедрата за македонски јазик при филолошкиот факултет Блаже Коневски имаше многу мал број на студенти запишани, а тоа се реши кога ние како влада пред две години понудивме стипендии за тие што ќе го студираат македонскиот јазик.
За мене, како не само како министер за култура, туку и како што кажав и како професор и како човек, навистина е поразително да не се обрати внимание, да не се обрати внимание на опаѓачкиот број на студенти кои што се запишувале на институтот за македонски јазик, на катедрата за македонски јазик, катедрата за македонска литература, да не се обрати внимание на недостатокот на кадар кој што ние сме го имале во образованието и во културната сфера и да тоа да не се направи обид да се стипендира. Морам да кажам дека кога велиме дека се грижиме за јазикот, се грижиме за неговата правилна потреба, се грижиме за сите зборувачи, се грижиме за литературата што ќе ја пласираме, се грижиме за изданијата што произлегуваат еве конкретно и преку Министерство за култура, но исто така се грижиме и за кадарот кој што треба да го тоа да го прави. Токму затоа, она што е што се двете новини во овој закон, едниот е инспекторатот за македонски јазик, кој што исклучиво ќе се занимава со следење на правилна употреба на македонскиот јазик. Втората новина е стратегијата за развој на македонскиот јазик и за афирмација на македонскиот јазик, која што представува обврзувачки документ. Оно што не можевме, заедно со Советот за македонски јазик, да го регулираме во овој закон, ќе произлезе како иницијатива понатаму кон другите министерства. Дали тоа ќе биде кон Министерството за образование, подносно поголемено стипендирање за студенти по македонски јазик. Тоа ќе биде исто така за поголема поддршка за повторно отварање на лекторатите кои што ги имаме и сме ги имале на одредени универзитети во Европа и низ целиот свет, за да можеме да имаме поголема афирмација. Јас бев пред две недели домакин на 15 студенти од Универзитетот во Риека, каде што 15 годинава прославивме 15 години на постоење лекторатот по македонски јазик. Тоа за мене представуваше особена чест, бидејќи кога го отваравме нашиот културно информативен центар во Загреб, ги поканивме да ги запознаеме и студентите и професорот, оно што тие го прават за односно изучување на македонскиот јазик, преведување на дела, следење на неговата промена, за нас представуваше еден повик дека навистина е многу зрело времето за ваков закон, за вакви механизми на следење и за вакви механизми на предупредување кога тоа не се прави правилно и доколку повторно таа случка се повторува за механизми за еве да речам казна. Да. Мала дигресија сега кај германскиот Бундестаг ќе се префрли, односно резолуцијата што е усвоена, токму и таму нели стои дека се потврдува македонската култура, јазик и идентитет како министерка еве па и политички што ова за вас значи. Ова е само уште една потврда за сите наши заложби кои што ги имаме како влада во процесот на евроинтеграциите. Ние во бевме сведоци минатата година во јули месец, кога согласањето на францускиот предлог постојано се ширеше на многу загрижувачка реторика, дека ние ќе го изгубиме нашиот јазик и култура и идентитет, дека готово ќе се бугаризираме или дека ќе се изгубиме во некој простор. Но мислам дека тогаш тие што ја ширеа таа реторика заборавија дека европското семејство е токму таа една од главните особености, разноликоста, негувањето и почитувањето на сите различни јазици, култури и идентитети. Ова резолуција од Бундестагот за нас представува исто така и еден вид на пофалва, повторно ќе кажам за се оно што го правиме, но представува и уште еден затврстен став дека таму каде што се стремиме да станеме полноправна членка, ние ќе бидеме македонци со македонски јазик и нашиот идентитет и култура ќе бидат не само препознаени, ќе бидат и затврстени. Да, на оваа тема со политиката кон крајот на интервјуто, сепак многу поважен е јазикот, а тоа е нели темата на интервјуто, бидејќи во сите прашања го имаме. Да се вратиме сега дома, Собраницката комисија за политички систем и односи, нели се случи, таму имаме предлог закон за воспоставување на две нови награди, Блаже Конески и Ремзи Несими. Исто така, тука стои со својата активност, дали придонес кон промоција, заштита и напредување на македонскиот јазик. Да. Ова е вториот закон од областта на македонски јазик, кој што го ја потикнавме, да речем, оваа промена. Сакаме да воведеме две нови награди. Едната награда е Блаже Коневски за особени постигнувања во македонистиката. Таа е на предлог на Советот за македонски јазик, а другата е Ремзи Несими за особени постигнувања во албански јазик и албанологијата, која што е резултат на иницијативата на Институт за заштита на
албанско духовно наследство. Мене ми е особено драго, исто така, што ова се случува токму сега, бидејќи ние имаме неколку државни награди кои што Министерството за култура како сервис ги овозможува, односно како дел од службите од Министерството за култура, но, повторно ќе кажам, сите тие заложби за македонски јазик што некој ги имал предходно, некако не ги гледавме на дело и сметам дека награда Блаже Коневски за особени постигнувања во истражувањата во македонскиот јазик и тоа како требало да имаме можеби и порано, но еве сега таа иницијатива беше едногласно прифатена и од Советот за македонски јазик и на ниво на влада и затоа тој закон сега се најде пред оваа собраниска комисија. Другувањето ќе биде во декември. На денот на раѓањето на Блаже Коневски. Да. Сега малку кај културата, оние програмите често, нели, кога се одобрува програмата, има еден куп реакции, некој добил, некој не добил, така натаму. Колку вие сте задоволни од она што е понудено и какви беа реакциите? Како и секоја година, секогаш има и задоволни и незадоволни. Мене ми е, она што јас го сакам како министерка или што го имав како цел, беше кога ќе се кога ќе се доделат тие средства што се доделуваат преку годишниот повик за финансирање на проекти од национален јавен интерес кој што се прави, кој што поминува низ стручни комисии кои што се формираат во самото министерство, да го видиме резултатот на дело. И мене ми е особено драго што еве она што го видовме на дело пред два дена беа наградите на Битолскиот народен театар. Особено ми е драго кога ќе ја видам програмата на Охридско лето, на Струшки вечери на поезијата, а исто така морам да напоменам дека сум навистина многу задоволна од тоа како беа организирани 60-тите јубилени Рацинови средби во Велес. Ми е навистина драго кога ќе видиме дека со тие пари, односно со тие средства од граѓаните и финансираме на богата програма на Албански театар, на Камерен оркестар во Битола, на Национална галерија во Тетово, на Националната галерија во Скопје, на Музеот во Струмица, на Музеот во Кичево, кој што исто така го прославија пред извесен период и Денот на македонскиот јазик има соодветни активности. Реакција има секогаш, меѓутоа ја секогаш велам дека буџетот за култура никогаш нема да е доста. Доволно е доколку тој е правилно наменет, доколку тој се вбризгува на вистина оному каде што треба. Се обидовме и мислам дека доволно успеавме на претходниот повик да ги ставиме во фокус младите, да ги ставиме во фокус објекти од однос на капитални инвестиции кои што досега никогаш не биле допрени како да, што е. Да, само сакав да ве прашам за Петар Мирчевски, наградата за животно дело токму на Војдан Чернодрински. Да. Мене јас бев навистина многу среќна и за неговата награда за животно дело бидејќи и повеќе од заслужена. Тој дел од Битолскиот театар, каде исто така театар, има нели проекти, исто и Лина Чоревска доби нели награда. За главна женска улога и Битолскиот театар овто се закити со главната награда на Војдан Чернодрински. А вие сте посебно задоволна, нели? Барем според тоа што го слушнавме како изјава. Битолскиот театар од секогаш уживал особено реноме. Кога јас станав министерка, морам да кажам, има прво што ми кажа беше дека па со Битолскиот театар како да нема министер за култура од Битола. На вистина тоа не е само локал патриотски, кога ќе ја погледнеме и со работката што има Битолскиот театар и гостувањата кои што ги има и во државата и надвор од државата, на вистина имаат солиден репертуар, солидна екипа, што не значи дека другите театри не располагаат со такви. Да, тука доста се активни и во центарот за култура. Битолскиот театар гостуваше во Тирана, ако не се лажам, пред цел месец, драмски театар од Скопје е многу активен во фестивалот Рути. Македонскиот национален театар исто така е, има еден страшен репертуар, страшни театарски представи, се што треба е само да се следи страната на Министерството за култура и програмата што ја објавуваме и сите ќе сватат дека имаме навистина многу богата културна програма. Да. Нема настан во центарот за култура кај што не сте присутна. Да, исто така. Зборуваме за големите фестивали од монодрамата, светот на музика, Браќа Манаки. Морам да признаам дека
дека исто така една од најактивните установи е Центарот за култура во Битола. Тоа се е благодарение не само на директорката, туку и на тимот кој што е во Центар за култура задолжен за организирање на сите овие активности. Јас тука морам само една исправка. Јас оваа година од монодрамата видов многу малку активности заради други обврски, но она што и во културната фела, не само во Битола, и во Скопје, и низ цела држава се беше главен впечаток е дека фестивалот на монодрама оваа година на вистина имаше едно многу високо ниво. Со нетрпение ги очекувам и Линденските денови. Знам дека екипата која што го организира фестивалот Линденски денови има на вистина големо искуство и секоја година се подобри и подобри. Така да морам да се таму пари за инвестиции има. Да, морам да се пофалам дека на вистина во Битола имаме тоа како многу богата културна програма. Во однос на капитални инвестиции, оваа година, едно од најголемите, би сакала прво да напоменам, дека е целосна реконструкција на музеот на Република Северна Македонија. Тоа е еден музеј кој што кога размислувавме минатата година како ќе го кои објекти треба да доживеат малку поголеми реновирања, тоа е токму овој, бидејќи замислете музеот на Република Северна Македонија како еден од стожерите на чување на културата и промоција на нашата култура, бидејќи таму се наоѓа галеријата на икони. Никогаш не доживеал поголемо реконструирање, поголемо реновирање. Имаше исто така и многу интересни обиди да се докаже дека тоа не е така, меѓутоа тогаш репортерите ја сгрешија институцијата. За наредна година предвидуваме исто таква реконструкција за Центар за култура, меѓу другото, Центар за култура и Народен театар во Битола и исто така и на поранешното кино Партизан. Да, току ми беше следното прашање. Што се случува со тоа кино? Во надлежност е на Народниот театар од Битола? На Народниот театар од Битола и сметам дека тој објект и тоа како е време да се врати назад во функција. Што размислувате таму, што би имало? Таму имаме повеќе опции. Јас не би сакала да зборувам предвреме, ќе имаме јавно презентирање на идејниот проект за кога ќе го имаме финален, бидејќи имавме до сега неколку средби со архитектите, со тие кои што го работат проектот. Сепак тоа ќе биде повторно ставено во функција на културната сцена. Дали тоа ќе биде за помали проекции, за аматерски студија, сепак Народен театар е тука не надлежен, току и тие ќе имаат право да одлучуваат кому таа сала ќе даваат за користење, за употреба, но сепак редно време е таа кино Партизан повторно се врати назад во употреба, бидејќи е на вистина многу добар објект. Е објект кој што не воопшто не изгубил од својата цврстина, меѓутоа му треба уредување и реконструкција. Малку допреспане заради водата во езерото, туку Курбиново и училиштето во Љубојно, тука повторно кај училиштето Центар за промоција на македонскиот јазик со Ковачевски премирот бевте таму, тоа го соопштивте. Да. Ова е еден капитален проект кој што е поставен во нашата изборна програма, морам да кажам, уште пред неколку години. Меѓутоа, заради одредени проблеми кои што таму се имаа со во однос на имотноправни односи, оваа година конечно успеавме тоа да го разрешиме. И ако не се лажам, мислам дека тој проект е веќе при крај. До крајот на годината веќе ќе видиме таму одредени поместувања. Исто така, овој центар, односно овој центар за промоција на македонскиот јазик, ќе биде повторно ставен на употреба на работниците од Институтот за македонски јазик, на Советот за македонски јазик, на студентите по македонски јазик, на сите студенти кои што ќе сакаат да го посетат, бидејќи дел од идејното решение таму да поставиме еден дел од архивата за кодификацијата на македонскиот јазик, развојот на македонскиот јазик, од решението од 5 мај, решението на АСНОМ, кога тој се прогласил за стандарден јазик, се до она што се случувало понатаму. И сакаме да од таму да поставиме еден дел од дигиталната архива на кој што се дигитализираше, како што напоменав. Сакаме таму да поставиме еден дел од сите оние важни предмети што ги има Институтот за македонски јазик сега во нивно владение, бидејќи сметам дека треба и малку да се децентрализираат одредени работи за да можат да бидат достапни за сите. Училиштето исто така доста важно, бидејќи се наоѓа во Преспа. Тој дел е доста атрактивен и на лето, доста атрактивен и за студенти. И како што кажавте, таму се наоѓа и црквата Курбиново, која што... Да, еден од најубавите објекти. Да, сега заедно Диното сликарство го работат стручњаците од музеот во Битола, заедно со стручњаци од Центарот за византиско и поствизантиско сликарство од Солун, што значи дека Преспа представува еден символ
според мене, на добрите политики кои што ги градевме за надминување на границите во било која сфера. Тоа значи дека се во образованието, во, и нај, може би најважно, во културата. Нас сега не следува еден фестивал на во преспанскиот дел, кој што исто така од една друга страна ќе го представи сето тоа што се случи после подпишувањето на преспанскиот договор и што тоа значеше за нас, какво ослободување имавме. Ние тогаш немавме ослободување само во однос на политика, тога имавме ослободување и на соработката што ја имавме, која што до тогаш беше навистина позацкриена, моравме многу повеќе да се да внимаваме, сега таа соработка е веќе на многу високо ниво. Да. Охридското културно лето тука нема дилема за каков фестивал се работи, но од најголемите фестивали што и нас не афирмираат, меѓутоа е понуда за туристите кои во тој период и специјално доаѓаат. Но она што интересно е Крушево, град на културата 2023-та, видовме на свеченоста и прекрасни видеа, фотографија, тоа како изгледа, бидејќи и Крушево сам по себе како град во изминатиот период е прилично заборавено место. Мене ми беше навистина драго што добивме на таква квалитетна апликација. За кога оваа година го објавивме повикот град на култура. Минатата година град на култура беше Валандово и она што исто така го отслика и минатата година, а поучени од минатата година исто така годинава Валандово фолкфест имаше навистина поинаков концепт, што значи дека повикот за град на култура не само што му дава можност на одреден град да заживе од секаков можен аспект, туку дава и некои нови можности. Отварањето на град на култура повторно не подсети дека Крушево е уникатно само по себе, не подсети дека Крушево има навистина многу богата културна историја, таму е музеот на Никола Мартиновски. Неколку часа пред официјалното отварање беше поставката во музеот на Никола Мартиновски, бидејќи кога ќе одиме во Национална галерија во Скопје или во други објекти во влада, например, или во, еве, конкретно во мојот кабинет во Министерство за култура, имаме слики од Никола Мартиновски. Тој е представен доаен на македонската култура, но ретко кој знае дека таму е музеот на Никола Мартиновски, бидејќи тој бил многу тесно поврзан со Крушево. Крушево оваа година ќе го има приматот, не само во културата, туку и во посетеноста, да не биде само да се сеќаваме на Крушево само за 2 август. Крушево оваа година има навистина многу богата програма и сметам дека секогаш треба, особено по малите градови, да целат на тоа да имаат многу богати културни програми, бидејќи видовме дека, и мислам дека ни е многу јасно, дека само културата може да не биде навистина многу голем промотор. Добри, не само тоа е една форма на децентрализација. Не само во рамките на државата, туку и надвор од неа. И воспоставивме на практика секогаш кога сме присутни надвор како политичари да секогаш да не следи некој културен настан. Мене ми е многу драго дека оваа година исто така имавме многу бави прослави за денот на македонскиот јазик, што се рефлектира и во нашиот културен информативен центар во Њујорк. Имавме во културен информативниот центар во Софија, културен информативниот центар во Загреб, што значи дека се грижиме, сакаме секој тие прослави да ги види, не само луѓето кои што живеат тука во Република Северна Македонија, туку и оние она диаспора што имаме и надвор од границите, да може да се подсети, еве, да доживе едно поинакво чувство за не само за прослави, туку за нашето присуство надвор. И јас ги поканувам сите, не само од овој регион, туку цела држава, навистина да ја отворат програмата за кој што Крушево ја има планирано. Е богато културно лето, меѓутоа факт е дека и со политиката имаме жешки теми, особено уставните измени, тука повторно е нели темата со јас од меѓутоа од еден друг аспект, се случи лидерската средба. Сада сама сега препознава дека, значи ова ја прашувам како човек од партијата, како подпредседател, не како министерка за култура, сада сама препознава дека ВМРО-ДПМНЕ го промени ставот, подносно уставните измени, тие велат не грешка сте. Мислам дека изјавата на нивниот претседател после лидерската средба беше навистина многу јасна, дека тие не се против уставни измени. И мене ми представува големо задоволство што гледам дека има навистина голема промена кај ВМРО-ДПМНЕ, односно кај опозицијата, во однос на уставните измени, бидејќи повторно ќе кажам, како што видовме минатата година, 3 дена во собрание гледавме вувузели,
палење на преспанскиот договор, на францускиот предлог, се извинувам. Гледавме разноразни перформанси, ке ги наречам, кои што не доликува на пратеници, избрани од народот, за таму да носат решенија за доброто на државата и на народот. Ништо тоа не се случи што тие го кажа. Така да мене ме радува таа промена, тоа исчеко што го направија, и затоа сега сметам дека треба да продолжат понатаму, дека треба да формираат таа група на повисоко политичко ниво, како што имаме ние во нашата партија, за да продолжат разговорите во однос на уставните измени кои што треба да ни се случат. Мислам дека и нив им стана јасно најверојатно дека поддршката што ја добиваме од сите страни, од цела Европа, од цел свет, е јасна, гласна и недвосмислена, и дека ние мораме да продолжиме по патот по кој што ние тргнавме, односно со отварањето на преговорите, цел овој скрининг процес кој што го поминуваме. Сега и го обвинувате дека не лобирал Мицкоски кај германците во парламентот, да, бидејќи против резолуцијата, нели гласа една од партиите на мир. Да, нивите сестрински партии не ја подржаа резолуцијата, и тоа на вистина треба да ги загрижи ВМРО ДПМНЕ, бидејќи како ако се вратиме назад, еве на се што го разговаравме претходно, тие се најзагрижени за македонскиот јазик, за македонскиот идентитет, за македонската култура, а некако не ги гледаме вложувањата што во тоа ги правеле. Ништо не ги спречувало законот за употреба на македонски јазик во периодот од 2006 до 2017 да го донесат. Апсолутно ништо не ги спречувало. Меѓутоа, тој закон некако нив не им бил излеа во преден план. Така да, ако тие ја виделе резолуцијата, ако биле запознаени, а ја знам дека имаше најава дека таква резолуција ќе има во германскиот Бундестаг, требало тогаш и тие да направат контакт и средба со нивните сестрински партии, како што ние како партија секогаш го правиме, за да можат да побарат поддршка, и тогаш ќе имаше, се надевам, една друга слика. На партиско ниво, јас, еве, конкретно кога бев во парламентот, бев председател на шеф на делегацијата во парламентарното собрание во Совет на Европа, ние секогаш подржувавме резолуции и политики кои што му одговараат на нашата партија, бидејќи тие политики секогаш беа за унапредување на не само на она што ние го задапуваме како партија, туку се она што е потребно. Конкретно во, еве, во мешовитиот парламентарен комитет, секогаш кога има една резолуција која што ја носат одредени пратеници, имаме политички консултации како тоа треба да изгледа. Навистина е срамно за ВМРО ДПМНЕ да не се исконсултира со нивната сестринска партија, бидејќи тие постојано велат дека нашиот јазик, идентитет и култура се загрозени, а да не направат еден исчекор, да не побараат никаква поддршка. Токму затоа, јас морам да кажам дека ми е жал на еден начин што очигледно дека лидерот и неколку лидерот на ВМРО ДПМНЕ и неколку луѓе околу него ги држат во заложници и пратениците со некако вид на подпишување на нотарски изјави дека нема да гласаат и така натаму, бидејќи очигледно е дека и тие сфатија дека навистина сме како влада и како партија, ја носиме државата во многу правилна насока. Сигурно одговор на не имате сега на прашањето дали уставните измени сега скоро ќе се најдат во парламентот. Сметам дека треба да се придружат на ова што го правиме, и сметам дека треба да го направат следниот чекор, да формираат група на повисоко политичко ниво, работна група за уставните измени, која што ќе се работува со она што ние го, како што ние го направивме во нашата партија, бидејќи сметам дека се она што тој побара на еден начин беше ставено на маса како дека ќе се прифати. Дали тоа ќе биде отстапување на пет министерски позиции, и премиер да биде. Дали тоа ќе биде, да, дали ќе биде премиерската позиција, дали тоа ќе биде дуј да излезе надвор од, да излезе од влада, се до изгласувањето на тие измени, што значи дека се му е оставено на маса, тој само треба да прифати и да седне на маса за да продолжат разговорите. Да, ВМРО ДПМНЕ вели ние прифаќаме, меѓутоа со одложено дејство. Што Маричич вели дека тоа би било проблематично од аспект на преговарачката рамка што е дефинирана. ВМРО ДПМНЕ исто така некое време ја кажува истата реторика дека ќе ја предефинираат преговарачката рамка, а само пред два дена Сарацин истакна дека такво нешто не е можно. Што значи дека, како одговорни граѓани, како одговорни политичари, како одговорни пратеници од опозицијата, навистина мислам дека треба да престанат со реториката на плашење на народот, дека тие нешто упорно ќе испреговараат подобро од она што го имаме сега, бидејќи тоа нема да се случи. Затоа што ова навистина веќе на сите им стана јасно дека ова е само една
борба на власт, само еден начин како да дојдат на власт. Нека дозвола да се служат уставните измени, нека дозвола да го продолжиме тој пат каде што тргнавме, нека дозвола земјата конечно да излезе од онаво кое што тие 11 години нема затворено, бидејќи како влада и како политичка партија донесовме премногу одлуки кои што не беа секогаш лесни, донесовме компромиси кои што не беа секогаш лесни, и сега кога се му е понудено на Мицковски на маса, нека прифати и да продолжиме онаму каде што сме тргнале, бидејќи сметам дека навистина премногу долго е демантиран од сите за некој се уште да му верува. Мислите дека ќе прифати премиерска позиција? Мислам дека треба да прифати. Ако прифати, вие ќе останете министер за култура. Мислам дека треба да прифати и дека треба да ги прифати петте министерски позиции, бидејќи сметам дека сега секое министерско место не значи ништо во однос на поголемата слика, е тоа полноправно членство на ЕУ. Костадиновска Стојчевска, благодарам за издвоеното време и се гледаме повторно. Благодарам за поканата, се гледаме повторно. Почитувани гледачи, благодарам за вниманието. Тоа беше денешното интервју со министерката за култура Бисера Костадиновска Стојчевска. Останете со нас.